Под слоганот „Песната обединува“, Здружението на Егејци од Македонија „Мирка Гинова“ во недела ќе организира нова средба. Според Трајче Димков, средбата ќе започне со промотивна изложба на фотографии и нови документи за историското постоење на Македонците во Албанија. На настанот ќе му претходи и една изложба на документи кои ќе бидат изложени, презентирани од поранешниот пратеник во албанското собрание, Васе Стеревски. Тоа се документи каде што се докажува постоењето на Македонците во Албанија неколку векови наназад. Средбата предвидува исклучително богата забавна програма во која ќе се најдат повеќе еминентни имиња. Соња Тарчуловска со нејзината ќерка Мелани, браќата Таветијан имаат подготвено специјално за овој настан една песна која е токму наменета за Македонците од Егејска Македонија и ќе биде промотивно прв пат слушната, така да и ќе има можност да им се поделат по едно ЦД на еден пар да имат за спомен од таа вечер. Меѓутоа, тука Илче Јованов со оркестарот Егејска рапсодија имат снимано нови песни кои се со потекло од Егејска Македонија. Васле Чамов исто така има ново ЦД снимено и тука секако неизбежната Марија Димкова. Средбата, која ќе се одржи во ресторан на Стибо Плаза, се очекува присуство на голем број претставници од организации од други земји, како што е ОМУ Илинден, а се очекува и присуство на Никодим Цркњес и други.